izveštaj od osmatranje broj B4/80 nad lice i koliko ih je prisastvovat na pogrebot на Андоновски Андон Ченто, изложени во капелата во Бутел. Осматрањето извршено по барање на Илиевски Никола со цел установување на лица кои ќе присуствуваат на погребот и нивно фотодокументирање на ден 24.1.1980 година. Извештајот се достава 28.1.1980 постапено и сега стои. Знаете што? СК 606-70 Шумановски Димитар, Белокаповски Петар, Лечич Станислав, Комуналец, Петровски Ангел, Пајович Рајко, Рудници Железарница, Комуналец, Галич Светозар. Значи, следеле кој му дошол на погреб? Ченто е може би единствениот овој политичар во светот, односно по овој случај, да е следен дури и од како е починат. Не ми се верува. Кај го отвори во кај се фати? Па некој се да, ти го обележа, ама од моите кај го фати фотоци се одбележани. Се разбира, ова е напор на голем тим на луѓе. Имав и имам многу голема помош. И сум благодарен. Ова немаше да можам сам да го завршам ни подразно. На овој начин само почнуваме. Филип, што е заклучокот пред да продолжиме со сите? Сакам сите наслови да ми ги прочиташ и од секој наслов да издвоиме помалку време. Можеме. Но, што е заклучокот? Кој стоел зад УДБА? Кој работел зад УДБА? Дали е тоа јасно? Од кај доаѓале главните команди за сите овие делувања? Од Белград. Од Белград? Па да. Дали се знаат тие луѓе од Белград кои ги издавале командите? Дали имаме контакт со архивот во Белград за да можеме да ги потврдиме овие работи, бидејќи ако имало следење на Ченто, предпоставувам дека во Државниот архив во Белград постои сличен документ. Или УДБА е се уште активна, па документите се прикриени. Тоа е она што мене ме вади од памет. Според она што јас го разбрав од тебе, Филип, 10 години, 11 години од осамостојувањето на Македонија, УДБА ја бранела Југославија овде. Или ја бранела Југославија, или се бранела себе за да остане и својата држава во држава. Но дека имала нераскинливи врски, може би и денеска ги има, факт. Денеска беше негирано од страна на Павле Трајанов дека имало следење на ВМРО-ДПМН во време кога тој бил министер, а беше министер во влада на ВМРО-ДПМН. Еве ја и тука да му кажам дека во томот број 8 постојат документи за дерегистрација во негово време кога тој е министер. Што значи или не знаел, или знаела се прави дека не знае. Или така, не што... говори вистината. Или не говори вистината. Или бил игнорант, ако бил игнорант, тогаш не бил соодветен. Добро, таа служба, дали можела да функционира мимо министерот за внатрешни работи? Јас не знам како функционира во детали нашето Министерство за внатрешни работи во тоа време. Нити пак како сум експерт, значи, УДБА. Не сум експерт на таа тема. Значи, која збориме УДБА, тоа не мора да значи цело... севкупна Министерство за внатрешни работи на Република Македонија во тоа време. Така? Тука збориме за една структура која се инфилтрира и во МВР, и во внатрешни работи, и во институции разноразни. Кога е дерегистриран господинот Стефан Билјановски, кој што е виден функционер на ВМРО во тоа време, во 2001 година. Дозволи? Поведете документ. Сакам да го видам. Да. Значи, врз основа член 12, правилник и така натаму, директор на ДБК во тоа е прешкртано. Кој е директор на ДБК во тоа време? Знаеме кој е. Значи, за дерегистрирање од оперативна обработка за лицето Билјановски Симон Стеван. Што значи дерегистрирање? Тоа значи дека го затвораа досието, дека до тој ден се води досие за тој човек. А до тој ден се води досие. 31.10.50 година роден, во Скопје,
вработен сервис за електромотори, не мора, под псевдонимот да. Близнак. Не, се но датумот е битен, кога е дерегистриран? 17.1.2001 година. Имаме редица плејада на луѓе од ВМРО, ВМРО-ДПМН, кои што се водени во време на министерување на господинот Трајанов. Значи, црните страници на УДБА, Државен архив на Република Македонија, следењето, обработката и обидите за растурањето на ВМРО-ДПМН, том 8, дел 2. Обиди за растурање на ВМРО-ДПМН. Да. Што наоѓате од документиве? Какви биле тие обиди и со што? Дали тоа со инфилтрација на луѓе од ДБК да. во партијата? Да. Знаете што? Ако ги гледате овие документи, посебно осмиот том, кој што доаѓа како некакво логичко следство на овие предходни томови, малку сега шетаме наваму натаму, но може да ги објасниме подоцна и другите. Суштината е дека самото формирање на ВМРО-ДПМН е забележено во аналите на тајната полиција. Еве, прво што ми текнува е од досието на Црномаров, каде што имаме детален извештај на УДБА за формирањето на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН во Битола. И тоа е месец дена по формирањето на партијата. Значи, овај, некаде во летото 90-та година. Практично, имаме 3-4 страници, еден темелен извештај. Наведено е дека во салата присуствувале на основањето на тој комитет 970 луѓе. И оно што е значајно, се гледа дека оперативците на тајната полиција биле внатре во салата. Зошто? Затоа што изјавите кои што ги давале при формирањето на тој обштински комитет учесниците, односно своите ставови кои ги изнеле на бина, се темелно и внимателно забележани. Сите имиња на учесници се наведени во тој извештај. Тоа покажува дека од самиот старт на формирањето на партијата ВМРО-ДПМН, таа е под сериозен надзор на тајната полиција. Подоцна, се следат сите првенци на ВМРО-ДПМН, но се следи и седиштето. Седиштето е поместено во 8-миот том на почетокот. Тоа е она што го кажав на самиот почеток на емисијата, еден поголем извештај, односно збир на документи, каде што буквално може да се види дека и против седиштето на партијата, но и председателот тогашен, подпредседателот и видните членови на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН се водело детално анализа и истрага на комплетното делување. Тоа не престанало, за жал, нити 98 година. Еве, баш имам тука. Извештај за оперативна врска ДБК Кочани. Сите градови. Пресека 14.1. гостителски објект Кочани помеѓу 10 и 10.40 часот одржан по обострана иницијатива. Оперативни трошоци нема. Извештај од поднесен тогаш и тогаш. Неверојатно е, неверојатно. Неверојатно. Ние сме глумеле демократска држава цела деценија 90-ти години. Точно. Точно. Владо Тренески, лично досие. Има толку многу досија, кои што сега, практично ако ги читате, добро, вас ве носат во еден непознат свет. За мене беше мощно интересно, затоа што дел од овие настани ги знам, своје време Никсум. Таа 95-та, 6-та, 7-та, протестите пред собранието, големиот протест, кој што го направи во мај 97 година во ВМРО-ДПМН. Практично, со овие досија, ние се доведуваме во ситуација да ги комплетираме и да ги дознаеме некои елементи, некои луѓе инволвирани во инфраструктурата на ВМРО. И практично, утре, историчари кои што ќе сакаат да опишат таа 90-та, последната деценија, или одминатиот век,
преку овие извори ќе може да, да го подполнат мозаикот. Дали има некои, дали има некои видни личности од ВМРО ДПМН кои беа и познати во јавноста изминатиот период овдека меѓу нив? Како не? Не знам, Љупчо Георгиевски кога да, беше? Да, да. Сега ќе ви го прикажам главниот документ. Еве го документот, оперативно-технички мерки, кои што, ДБК требало ги преземе против седиштето. Георгиевски Љупчо, Монализа. Да. Он бил по псевдонимот Монализа, возен да, во... Но неговото досие не постои во Државен архив. Што значи дека и тоа досие некој го уништил, земал, сокрил. Предал. Време е да, продал. Да се отвори дебата каде се тие досија. И на доста Димовска досието не постои. Не постои. Не. Твоето еве го. Мерка трајно, тајно следење 18, 19, 20, 21, 2, 97 година, 25, 2, 97 година. Ова е за време на, на студентските протести. Така, седиштето на ВМРО ДПМН. Да, под број 1. Александар Флоровски. Да. Ова ли е? Демократија. Демократија. Ова е демократија. Ова ли е парламентарна демократија со устав кој што ги гарантира човековите права и слободи? За помалку Никсон падна. За многу помалку Никсон падна. Тоа сакам јас да прашам. Кој ќе одговара за ова? Кој ќе одговара за ова? Затоа што едно е процесна лустрација. Вие да ги тргнете тие луѓе од политичкиот живот. Но кога има реперкусија... Не, не. Тоа го се... Да не бидат на државен трошок, нека си работат у живот, нека си отвараат ресторани, нека си метат улици, нека садат пиперки, тоа е нивна работа. Ама државна работа веќе да не може да, да работат. И за тоа полудеа, за тоа полудеа. И ни ја спречија лустрацијата, заедно со чадорот, со сите, со странскиот фактор, со најголемите пропагатори против комунистички режим, ја спречи лустрацијата која се дозволи во сите земји, освен во Македонија. Знаете што? Они ја спречи лустрацијата, но не може да ги спречат документите да бидат објавени. И ние не лустрираме. Меѓутоа, од овие документи не може да избегаат. Тоа се истите луѓе, истите опоненти на Македонија. Денеска и од 45-та, само се некои втора или трета генерација.